Добро вечер, аз сум Васо Кефтов, емисијата во Центар на Алсат ЕМ Телевизија. Вие сте на вистинското место, почитувани гледачи. Бидејќи вечерва и вие и јас имаме право да знаеме вистината. Еве што ќе гледате вечерва, почитувани гледачи. Сите луѓе на Милошич во Македонија и на Балканот. Како Македонија ги доби првите информации за паравојската или Рида и за војната 2001 година? Кој е таткото и кој е идеологот на македонската приватизација? Како беше со американците договаран досега најдобриот предлог на Метју Нимиц за името на државата? Илинка Митрева беше министер за надворешни работи таа 2005 година, кој Метју Нимиц го дава тој предлог кој последните 10 дена, предлог за решавање на спорот со името, кој последните 10 дена беше предмет на таа јавна конфронтација помеѓу Бранко Црвенковски и Никола Груевски. Во наредните 2-13 минути ние ќе треба да одговориме на двете клучни теми или двете клучни тези. Како прво, дали тој предлог на Метју Нимиц беше убедливо најдобриот предлог кој беше даден од негова страна во последните 15 години, и како второ, дали со тој предлог се заштитија идентитетските прашања на Македонија во тој процес на разговори околу разликата за името? Господи Митра, бевте министер за надворешни работи 2005 година, кој доаѓа тој предлог на Метју Нимиц Република Македонија на кирилица и после 3 години Републиков Македонија, многу актуелен деновиме, бидејќи таа преписка или таа препирка помеѓу Бранко Црвенковски и Никола Груевски се води на политичката сцена токму околу тој предлог. Што е основата на тој предлог на Метју Нимиц? Значи да потсетам. На една од првите седници на владата на Социјалдемократскиот сојуз 2002 година, беше обзнанен официјалниот став на владата, тоест, однос на прашањето имато се развива, тоест, двојната формула. И да подсетам уште еднаш, што беше двојната формула? Употреба на уставното име во севкупната меѓународна комуникација и една соодветна, се разбира, достоинствена формула за комуникација, но само со Грција. Тоа беше платформата, да подсетам, врз основа на која ние настапувавме во Обединетите нации и пред меѓународната заедница. Сега да кажете дека предлогот на Метју Нимиц 2005 година де факто се базира на двојната формула? Се разбра. Значи, тоа е еден од, како да кажам, значајните придобивки од двојната формула која во тоа време функционираше. И во преговорите, и во нашите релации со меѓународната заедница, а содржана е во предлогот на Метју Нимиц. Затоа што ако одиме веќе во детали, тој предлог на Метју Нимиц во основа е Република Македонија на кирилско писмо кој би траела 3 години. После 3 години тој предлог би се заменил со Републиков Македонија. Значи тоа е предлогот на Метју Нимиц кој е ставен на маса. И да дополнам, значи Република Македонија кирилица 3 години. После 3 години за секогаш уставното име, тоест Републиков Македонија, Република ди Македонија и јазикот македонски. Значи тоа е варијанта на нашиот официјален став кој што беше. А Грција би не нарекувала Република Македонија Скопје на кирилица. Не. Тоа е значи Грција би не нарекувала или Република Македонија на кирилица или Републиков Македонија Скопје во заграда. Интересен е фактот, почитувани гледачи, дека со тој предлог на Метју Нимиц некаде есента 2005 година за прв пат, повторувам, за прв пат се користи терминот фуснота, односно фуснотата како начин на решавање на тој спор помеѓу Македонија и Грција и употребен за прв пат таму есента некаде 2005 година, а 6 години подоцна на тој начин или со помош на таа фуснота е решен проблемот со косовското прашање. Значи во предлогот на Метју Нимиц таа 2005 година пишува дека заедно со следната фуснота ќе бидат регулирани односите помеѓу Македонија и Грција. Е, бевте министр за надворешни работи, обично министри за надворешни работи тешко влагаат во одредени детали на тие разговори и преговори, меѓутоа многу е битно да расчистиме барем две или три прашања. Дали за вас тој предлог на Метју Нимиц 2005 година најдобриот предлог што Македонија го има добиено до сега? Јас ви го кажав тоа. Значи сметам дека ова е најдобрата основа за преговори што Македонија ја добила и пред 2005 година и по 2005 година. Значи, тргнувајќи од оваа платформа, ние можевме со вешти разговори да си го обезбедиме уставното име за навек. Дали во тој предлог на Метју Нимиц е јасно напишано македонски јазик, бидејќи тука имаше мноштво на дезинформации, мноштво на спинување во измената 10 или 15 дена, значи вашето министерство ги имаше сетите технички детали околу таа кореспонденција. Дали таму јасно пишуваше Macedonian language? Да, јазикот е именуван како македонски јазик.
со тоа што државјанството е граѓанин на Република Македонија. Ама така се водат сите земји во регистарот на Обединетите нации. Тоа е едно. Of the Republic of Macedonia, of the Republic of France или така нататаму. Тоа е едно, господин Митре, втората работа секогаш албанците инсистира да бидат граѓани на Република Македонија, да стои таква формулација, а не македонци или албанци на пример, бидејќи тоа им праше проблем секогаш во тие патувања со пасоши надворот од Република Македонија. Да, Обединетите нации не се прилагодуваат на внатрешните состојби на државите, туку има своите типе. И дали тој предлог на нив беше првиот обид со фуснота да биде решен тој македонско-грчки спор, 5 години или 6 години после тоа тој модел на фуснота, всушност се реши косовското прашање. Јас, вашиот термин фуснота... Така пишува во формулацијата, нели со фуснота? Заменувам во моите коментари со усвојување на нашата платформа, т.е. на двојната формула. Таа е внесена во предлогот. Никола Груевски, еден сен политичар од Република Македонија кој таа 2005 година го одбива тој предлог на Метју Нимиц, кој досега е најдобриот предлог на Нимиц. Тој предлог таа 2005 година го прифаќа и ВМРО НП партијата, тогаш предводена од Весна Јановска, го прифаќа и Мендух Тачик, тогаш е коалиционен партнер на Никола Груевски, го прифаќа и Стојан Андов, тогаш претседател на ЛП, кој е во одредена поширока владена коалиција или опозицијска коалиција со партијата на Никола Груевски. Значи единствено Никола Груевски и неговиот сателит партија Љубисав Иванов Дзинга и Социјалистичката партија на пресконференција или со јавни изјави се оградува од тој предлог на Метју Нимиц. Значи првпат со тој предлог на Метју Нимиц, нели денес многу се говори за тоа решавање на проблемот помеѓу Белград и Приштина со фуснота. Нели тоа условно речено признавање на Косово. Првпат во тој предлог на Метју Нимиц е ја наоѓам формулацијата за фуснота. Значи во точка 1 вели дека од 2006 до 2008 година во мултилатерални договори, спогодби, комуникеа, формални резолуции така натаму, заедно со следната фуснота Република Македонија. Значи првпат таму се спомнува терминчето фуснота. И тоа беше, значи, и тоа беше варијанта на американците да се реши. Таа варијанта сега е користа за Косово. Да објаснам, значи ние го прифативме овој предлог како одлична основа за натамошни разговори. И владата не го држеше во тајност овој предлог и не правеше мистификација околу предлогот, туку се викна, се свика државниот врв, лидери на партии, јас ги викнав поранешните министри за надворешни работи, за да заедно го погледнаме терминот, а едновремено пративме инструкции до нашиот преговарач, кои се нашите забелешки, значи придавката македонски требаше да се однесува на се што доаѓа од Македонија, на јазикот пред се, но и на се. Значи, останато. Додатокот на предлогот, тама пишува многу јасно. Значи, македонски, Macedonian language. Да, значи, зашто некој прави сега драма од целата таа работа? Вела дека тие верзии кои сега се ставаат во јавноста, преку Државната агенција, преку некои други агенции, портали, дека де факто биле оние грешки кои по факс машина биле направени при приемот на предлогот од Нью Йорк до Скопје. Ето, јас не сакам да навлегувам во менталноста на политичарите или во манипулациите на институциите. Јас ви кажувам дека ова е предлог далеку најдобар или основа за натамошни предговори во врска со се што се добивало предходно, а уште помалку од она што се добивало подоцна. Значи, тоа е и тоа ви го тврди човек, не знам дали го знаете ова. Кој што е забележан во аналите на Викиликс, значи јас како тогашен министер за надворешни работи, според кореспонденцијата на американскиот амбасадор во Грција, а врз основа на разговори со грчки собеседници, човек кој што е дефиниран како најтврдиот играч по однос на името. Кога јас ви тврдам дека тоа е најдобриот предлог и кога тврдам во други некои разговори дека нашата влада никогаш ги нема ставено на маса идентитетските прашања, тогаш треба да ми верувате. Зошто Никола Груевски го одбива тој предлог на Метју Нимиц, а го прифаќа предлогот на Метју Нимиц 3 години подоцна пред самитот на НАТО во Букурешт. Кога се анализира тој предлог на Метју Нимиц од 2008 година, значи пред самитот на НАТО во Букурешт, тогаш во очи паѓа 2 или 3 прашања кои се многу дискутабилни, кои се многу проблематични, а кои се сепак прифатени од страна на владата на Никола Груевски, барем со одредена устна согласност. Како прво, тоа се трите имења: Горна Македонија, Нова Република Македонија или Република Македонија Скопје, за кои Метју Нимиц информира дека има одредени сигнали од Атина дека може да бидат прифатливи за Атина и за Република Грција. Како второ е прифаќањето дека треба да биде формирана заедничка комисија за
образование и за историја и како трето да се раздаде преименувањето на аеродромот Александар Велики. Тој предлог на Метионимец го прифаќа Никола Груевски, овој што е 3 години претходно даден и кој е 20 пати подобар го отфрла со одредена јавна изјава. Зошто? Три предлози се 2008 година, кој се многу полошо та Република Македонија, Република оф Македонија, тој е Апер Македонија, Нью Република оф Македонија, Република оф Македонија во заграда Скопје, кај што ними извели има одредени сигнали дека тоа би поминало во Грција, а дека Никола Груевски има дадено сигнали дека Република Македонија Скопје му била најприфатливо за да може да го проти. Видите, јас не видите клучна, видите клучна на се тоа да се вметни во резолуција на Советот за безбедност на Обединетите нации, што е клучно, тоа значи дека овие работи ќе треба да поминат после Советот за безбедност, а да се даде согласност пред Кореш. Тоа го прифаќа, тоа е за мене 10 пати полошо од тоа што беше на Метио Нимец 2005 година. Јас ви кажав, јас мислам дека он го користи прашањето на името како инструмент со кој што си обезбедува поддршка како патриот, популист и така натаму, меѓутоа всушност тоа прашање го не го интересира. Еве и ова покажува дека се согласува со варианти кои што одат на штета на Македонија, него го интересира други работи. Како може патриотот да добија многу полош предлог на Нимец во споредба со предавниците кои го добијат најдобриот предлог? Имате ли логично објаснување? Имам, се разбира. Тоа е Груевски. Никола Груевски едноставно, како што реков, нема за цел оваа држава да ја воведе во стратешките организации, ниту НАТО, ниту Европска унија. Би сакале почитувани гледачи тука да ви укажеме на одредена финеса во таа дипломатска игра помеѓу Скопје и Атина. Со тој предлог од 2008 година, кој за мене е многу, многу полош од предлогот на Нимец од 2005 година, стои одредена формулација дека се тоа ќе се вметне во резолуција на Советот за безбедност на Обединетите нации. Тоа значи дека идентитетските прашања со тој предлог од 2008 година се издвоени од пакетот и дека тие треба да бидат решени со посебна резолуција во Советот за безбедност, значи да биде прво прифатен пакетот на Метио Нимец за таа формулација Република Македонија во Скопје, со таа формулација да се оди да се стане членка на саметот на НАТО во Букурешт, а отпосле Советот за безбедност на Обединетите нации на посебна седница да усвои нова резолуција со која би била замената таа резолуција 817. Зошто тоа го прави Никола Груевски и дали тоа не 20 пати полоша варианта во споредба со тоа што беше 2005 година? Гледате, во тој предлог што Нимец не го дава пред Букурешт 2008 година, стои опција изјава дека немаме територијални аспирации. Па стои втора опција, заедничка комисија за образование и историја, прифатено од патриотот голем. Па стои трета опција, да се разгледа преименувањето на аеродромот Александар Велики. Тоа го нема 2005 година. Значи, воопшто не станува збор за вакви формулации. Значи, во две години, во три години е тотално хаварисана македонската позиција. Македонија нема веќе цврста и угледна позиција во меѓународниот, на меѓународната сцена. Вие видовте дека сите заобиколуваат Македонија, посетувајќи го регионот, дека одамна не ни дошол некој висок челник на американската администрација, дека ние се поретко одиме на вистински цели. Ние ја субституираме на дворешната политика со патувачки економски циркуси, наречени родшоу. Можем ли да очекуваме помош на американците во решање на тој спор со името? Очигледно дека тоа златно време на комуникацијата Скопје-Вашингтон е поминато и дека во една ваква сегашна ситуација тешко ние можемо да чекаме посилна подршка на американците на тој план. Гледате, американците се клучни играчи. Тие не бегаат од квалификацијата дека се наши стратешки партнери, меѓутоа тоа пријателство, тоа партнерство треба да се негува. Вие не можете да очекувате ист интензитет на подршка кога премиер на една земја, во случајот Никола Груевски, излегува и кажува дека целата вина може да се свали на Соединените Американски држави, на Франција, на Германија, поради тоа што ние не сме примени во членството на НАТО. Не знам како ќе игра Америка во некоја блиска иднина, меѓутоа во секој случај никогаш не може да се исклучи незимниот интерес за случувањата во регионот, вклучувајќи ја тука и Македонија. Тука нека да правиме реклами, се враќаме за неколку минути.
Блокмакс ефикасен при различни типови болка. Од алкалоид. Години трговијата е нашиот занает. Идари Нино! Иги Нино! Роди го, танцај! За секој три рати, една Тойота гратис. Вози Јарис, Аурис, Авенсис или RAV4 веднаш, а плати на три годишни рати, без гаранции, жиранти и камати. Минатата недела беше објавено дека Слобода Милошич и неговиот режим располагале со повеќе од 2200 агенти кои биле распоредени во сите држави на просторот на паранешна САФРА Југославија. Господине Демири, предена недела беше изнесен еден податок дека Милошич имал околу 2200 агенти кои работеле за неговите служби, од кои некаде 700 на Косово, 150 во Македонија. Па видете, Милошевич. Милошевич беше систем. Оној систем кој е валиден и денеска. Постои ли се уште тој модел на Милошевич кој функционира тука на Балконот и ги има тие линкови со властите, со бизнес заедницата, со политичките партии, има се уште битно влијание на политичките сцени? Ако во тоа време тие служби служеа за одржување на Југославија, односно за зајакнување на позициите на Србија, истите луѓе се тука. Пред една недела излегува информација дека Милошевич има некаде околу 2200 агенти на просторот на Балканот, некаде 150 во Македонија, 700 на Косово. Тоа е на некој начин продолжување на таа афера опера. Па мислам дека информациите не се точни, нито се издржани, затоа што објективно Милошевич или режимот на Милошевич немал таква моќ надвор од Србија. Операцијата Опера е една од најсофистицираните операции на паранешна ИНА после распадот на САФРА Југославија. На чело на таа операција се наоѓа генералот Аса Василевич и во основата на целата таа операција е после распадот на заедничката држава на просторот на паранишните Јгословенски републики да останат сигурни играчи, дали во политиката, дали во војската, дали во медиумските и бизнис структурите и после распадот на таа заедничка држава тие понатаму да бидат власт во тие паранишни Јгословенски републики. Аца Василевич бил начело на таа операција, значи водела војската на Југославија или косна војската на Југославија, дека таа операција Опера била нешто што било доста оперативно разработено, доста синтетички, доста аналитички еден проект кој му возможувал на Белград и понатаму да има контрола во овие републики. Мислам дека се претерани тие проценки. После 91 година, кога Република Македонија прогласи независност и претходно работеја службите самостојно, ние на време ги прекинавме сите можни комуникации и релации со сојузниот секретар за внатрешни работи, посебно со службата за државна безбедност. Се прекина. Мислите дека нема можно да се ефектура таа сработка и понатаму, дека не е возможно да биде воспоставена. Имавме ние подоцни атентати, имавме 99-та нападот на Американската амбасада, имавме и паравојска. Значи имаше мноштво на акции, кај што се гледаше српската рака, морам да признам. Никогаш не може да тврди дека сработката била прекината. Но просторот за действување на странските разузнавачки служби после 91 година беше намален или стеснет, дури и невозможен. Со Србија беа прекинати сите комуникации. Дали 5 до 6 министри од првата екстратска влада на Никола Клюсев биле соработници на КОС, односно на структурите на војската на паранешна САФРА Југославија? Некаде 2006 година, тога се уште излага неделникот Неделен Шпиц, има интервју на шефот или паранишен шеф на Македонска државна безбедност, Слободан Богоевски, кој вели дека во првата експертска влада на Клюсев имало најмалку 5 министри до 6 кои биле соработници на КОС. Значи тоа беше кажано, никој не го имаше демантирано во меѓувреме, значи се остана, уште во неколку наврати го имаше тоа повторено и тоа остана да лебди. И кога сега ги слушаме овие 150 луѓе кои биле на Милошевич во Македонија или луѓе на службите на Милошевич, прва асоциација што ми падна беше таа изјава на поранешниот шеф на ДБК на Македонија, господин Богоевски. Богоевски не е случајна личност. Он во тоа време имаше висока позиција, нели, во полицијата.
Веројатно морал да биде добро информиран, да има релевантни информации. Но до ден денес никој тоа не сопшти, барам едно име да сопштија, кои се тие кои што биле сработници на службата за безбедност на Милошевиќ. Аладин Демири тврди дека сите тие настани околу Железарското езеро и околу стучувањето во Бродец пред неколку години покажува дека српските тајни служби и денес имат одредено силно влијање врз тие вахабистички структури со седиште во Санџак и преку тие структури и ден денес може да вршат одредени операции не само во Македонија, туку и ширум просторот на Балканот. Додека во Бродец беше една приказка, овде е друга. Али линкот е ист, затоа што надворешните медиуми подосна пиша дека и Бродец и другите акции се спонзорирани од Србија и тоа од веабистички групи од Србија. Што значи дека Србија ги има во контрола и тие веабистички групи кои сакаат да влијат тука. Че српските служби ги имат под контрола тие групи велите и тие групи подосна прават инциденти на територија на Македонија. Па видете, станува збор за Чирак и Мајстор. Мајстор на сите овие служби во бивша Југославија беа србите. Милошевиќ има некаде 2200 агенти на просторот на Балканот, околу 700 во Косово, 150 во Македонија, најмалку, ама викат верни и лојални коспартанци. Па не сум сигурен дека биле 150, препоставам дека биле и повеќе, а со оглед нели на составот бројчан или населението во Република Македонија, тоа не е мал број. Гледано од стратешките интереси на српските служби од 912 наамо и ширењето на Србија доле на југ, нели север го секогаш Дунав бил границата, очигледно од стратешките интереси било да ја има тука позиционирана службата да ради остварување на одредени интереси. По 45-та нели тука е Бугарија, спорот со Бугарија, нерешеното македонско така наречено прашање или егејското прашање и нормално Албанија и големо албански сепаратизам според процентките на тогашните служби. Нормално да се очекувало дека најголемиот дел, односно половина од овие што работеле во службите ќе бидат новие простори. И да не забораваме дека уште со управувањето на кралството на србите, хрватите и словенците или кралството Југославија од 12.000 жандарми колку беа 8.000 беа во овој дел. Значи тоа е стратешка политика нивна. Па дури господин Рахич, кога ЈНА се повлакаше од Македонија, нивната стратешка проценка беше дека нема потреба тука да се војува, бидејќи после повлакањето на ЈНА во било кое време, поради структурите кои се тука присутни, има две причини. Тоа е едната, ке може било кога, тоа кога една, сака да се врати. Тоа е едната причина, втората причина повлакувањето е малце поинаку затоа што Србија се сеќаваат тогаш беше во тешко ембарго на тогаш на Сојузна Република Јгославија, а и требаше тампон зона заради големите бизниси со нафта и слично. Знаете, моравте да имате на територија од каде што ќе влегува делот тие потребштини за тогашната Југословенска народна армада, армија, со која што таа војуваше во Хрватска, во Босна и во другите делови на тогашна Југославија и многу полесно ќе можеше да се влезе низ една таква да наречена тогаш по нивна процена независна. Меѓутоа за среќа на нас во Република Македонија нивните процени се покажа како погрешни. Павле Трајанов вели дека првичните информации за тој случај паравојска или за тој проект или РИДА ги добили од српските тајни служби кои биле стационирани на Косово. Аладин Демири вели дека и таа 92-93 година самите знаеле дека има фрлени агенти во нивните редови кои биле блиски на српските тајни служби. Ја бевте во тој период начело на јавна безбедност, кои се вашите информации? Точно е дека информациите за формирање на паравојни формации во Република Македонија дојдоа од службите во Косово, српските служби. Тие при една акција дошле до такви информации. Тие информации беа презентирани во Република Македонија на службата за државна безбедност и тогаш започна една обработка преку која се дојдоа тие информации дека се подготвуваат паравојни формации во Република Македонија. Имаше во тоа време информации дека албанското население се самоорганизира за заштита од евентуални, да речеме, напади на ЈНА и така натаму. Значи, наместо службите или полицијата, па армијата на Република Македонија да го штите територијален интегритет или да бидат гаранција за животот на сите граѓани, вклучително албанците, тие се убедува преку таа форма да се организират. Уште тогаш беше идејата,
prije raspadot na Jugoslavija, ako može delovi od Makedonije kada što se mnozinstvo Albancite, Албанци да се припои кон Република Албанија. Значи тоа е идејата, беше носечка за голема Албанија. Се друго е изговори. Ве посочите два примери, Бродец и Железарското езеро. Многумина веројатно да биле на ваше место и посочиле веројатно уште два најмалку примери. Едното е Паравојска, второто е 2001 година конфликтот, кога исто така српските медиуми, српските служби или српските официјални лица, сега Тадич, тогаш Џинџич, покажа со прст каде се ногиат. Каде се ногиат во наводници, да речеме, луѓето кои го направија конфликтот. И тука се гледаш одредена рака, и тука се гледаш одредена, не велам дека целиот тој концепт бил таков, но се гледаш одредена рака на службите кои учествува во целата таа работа. Видите, во паравојната структура бев запознат и знам повеќе, за да не правам теориски ипотеки, и во моментот кога се увиде, увидовме дека ги има, се обиде да се смени стратегија. Значи беа тука. Значи беа. Беа тука. За конфликтот, за конфликтот на 2001 година, денеска тешко да се зборува, меѓу таков начин, постконфликтниот период до денеска укажува дека таа војна не била војна на албанците. И резултати се тие кои се. Што укажува дека на одредени теми, а одредена болна тема секогаш се меѓу етничките односи, на одредени теми тие се многу јаки. Знаат за многу кратко време со два новински написа со зовреат атмосферата. Да, зовреат атмосферата. И тука е проблемот, затоа ги имаме. Ги имаме и затоа парламентот не знае сега каков закон да донесе. Сите се плашат. Интересно е дека првичните информации за тој случај Паравојска или за формирањето на Илирида на територијата на Западна Македонија, како и за случувањето во 2001 година, значи првичните информации до македонските служби ги достава српските тајни служби. Тоа ни го потврдува и Павле Трнав, но тоа го потврдува и Лјупчо Георгиевски и Сарџан Керим, кои таа 2001 година ги добиваат првичните информации од Зоран Џинџич. Таа се да беше неполни 10 дена пред да почне кризата во Тануševци. На средбата беше господин Џинџич, Живковиќ во функција на министер за внатрешни работи, ако не се лажам. Од наша страна беше Керим и ми се чини дали беше Зоран Крстевски. Бев зачуден од фактот, тоа можам сега да го кажам од една дистанца, дека тие повеќе знаја за некои работи отколку ние. Кај што јасно ни кажат и дека според нивни информации, тие имаат информација дека ќе има бунт во Македонија, ни кажа некои села кај што ќе има таков бунт. Да, бидејќи тоа што ни беше кажано таа вечер во неформалниот дел на разговорите, после се обистини во неколку наврати, речи се идентично со тоа како што беше кажано. Веќе 10 или 15 години ги слушаме тие тези, дека таму некаде 92-3 година отпочна тој процес на косовизација на македонската политичка сцена како концепт на Слободан Милошич и на неговите тајни служби, а финалето на тој процес требало да се случи 99-та година и таа операција Тепих, кога 300 до 400 илјади албанци со потекло од Косово требале да бидат истуркани од територијата на Косово и населени на територијата на Македонија. Обично велат дел од албанските политички праваци, кои се веќе во пензија, дека тој процес на косовизација на македонската политичка сцена, посебно во албанскиот дел, со доаѓање после 92-93 година на праваци албански од Косово, Македонија, да делуват, дека било на некој начин подгревано. Покојната во Белград, тоа и 99-та година, или со таа операција Тепих, дали има по вас нешто? Тоа бидеќи вие ги слушате тие моабите, кои трябва веќе 10-15 години. Еден од иницијаторите на стварање на таа прва политичка партија бев јас. Тогаш никој не сакаш од Косово да дојде тука. Меѓутоа се интересира. Мисля дека е приказ на целата таа работа, дека тука нема некои реални факти. Македонците ја направили медиумите. И војната кога почна, Лјупчо Георгиевски вика, тие се косовари кои дојдат тука да војуваат. Таа ипотетичка работа кога Косово се доживува екстремно негативно, дека ние има албанците во Македонија, нешто сме по-софти, без тие проклети косовари, по-добро би живееле. Интересно дека секојаш македонските служби ги добиат првичните информации за тоа што се случува во Македонија. Дали е тоа Паравојска, дали е тоа 2001 година од српските служби. Па дури сега за Железарското езеро, првичните информации, што се случува, или кои се луѓето, или каква е, да речеме, шемата, дојдоа преку белградските медиуми. Подосно се покажа дека дел од тие информации веројатно биле точни.
Видете, пред се станува збор за сериозна служба, знаете и самите. Мислам, Југословенска, односно и Српската, како главен наследник и другите овие служби, се сериозни институции, позиционирани во сите сегменти на сегашното живење и не само овдека. Верувате дека таа служба е јака се уште и во Хрватска, и во и дури во околните држави. Што се случува? Се случува она што има едно правило во таа служба, ако татко ти бил во службата, тогаш и ти ќе бидеш. Така да, еден дел од луѓето што и сега се може би на раководни позиции во одредени структури во државата, преку чедата нели на родителите, се понатаму во функција. Прва работа. Втора работа е тоа што службите секој се работувале. Е сега прашање како се работуваат. Кога имате пријателски односи, нели тогаш имате и нормална соработка, а ова втората е ова што ни се случи, давање на информации заради замајување на јавноста, заради пружање на лажен трак или па заради дестабилизација на односите во Република Македонија. И трето, и четврто, или пето, кога сакате, знаете и самите дека еден дел од овие криминогени структури што учествуваат во овие настани, било кои се поранеше со работници на истата служба и обучување од таа иста служба. Едно од клучните прашања кое ќе биде третирано во наредните неколку месеци е дали службите имале учество во тој процес на приватизација во Македонија. Им се помагало ли, господине Петковски, им се помагало ли на тие луѓе да учествуваат во процес на приватизација, например? Тие се тие муабети кои денес се многу актуелни со овој процес на лустрација. Се дали КОС помагало во... Не мора да е КОС да би службата за државна безбедност, да речеме. Дело тие луѓе доаѓаат на чело на тие фирми некаде 85-86 година. Тогаш и беше просто јасно. Сум бил многу млад, сум бил основно училиште тогаш, меѓутоа тоа било веројатно невозможно се дојде на чело на тие големи гиганти ако службите не дале зелено светло, предпоставо. Особено надворешно трговските фирми. Затоа ве прашувам. Не може да добие некој дозвола да биде представник на надворешно трговска фирма. Од Македонија имаш многу примери такви, ако не добил дозвола, да речеме, и партиска, политичка подобност, но и безбедносна подобност. Значи, тие луѓе учествуваа после во приватизација, затоа ја прашам, дали тие линкови си продолжуваат, дали има одредено влијание, дали има одредена пенетрација и така на тоа. Ја не можам, на вистина неам јас сознание, екзактни информации, прецизни, точни, дека некој искористил таа врска. Но едно е сигурно, дека никулците на тој процес на приватизација започнаа тогаш. Менаджерите добива огромни овластувања. Тоа кое ќе го комбинирате со политичка моќ. Еве, Любислав Иванов Дзинго беше и сојузен пратеник во тоа време, знаете, и директор на еден комбинат и човек кој што е во врвот на политиката. 40 години пратеник, ја мислам, нека треба едно столче да му дадете таму парламентот, или како им дават нове холивудските глумци, или звезда на булеварот на Самрак, кој им дават на Дзинго, таму едно столче да му ставите на слика, да, кој ќе се пензионира, да се знае дека бил пратеник со најдолг стаж. Добро, веројатно ќе се воведе, зошто па тие се на власт, може да си направат како сега. Долго време се говори за план Андропов, тој беше поранешен шеф на Руското КГБ и тој негов план во основа се состоеше дел од луѓето блиски на службите, дали во бизнис фактора, дали во политиката, со распадот на комунизмот, да преземат дел од капиталот, да му ја видоизменат формата, да го изнесат надвор од Русија, па да го вратат подоцна преку видоизмената форма, и во најните 10, 15 или 20 години да владеат со политиката и со бизнисот во Русија. Тоа се случува во Русија. Не се има некој најави дека во процесот на лустрација ќе се испитуат овие македонски тајкуни или македонски бизнисмени, дел од нив се дојдени на власт или се дојдени на чело на фирмите во текот на комунизмот. И клучното прашање е дали тој проект Андропов може би се случил во рамки на Македонија и дали дел од тие структури биле во некои релации со центрите на тајните служби во Белград. Јас тврдам дека тајните служби во Република Македонија во процесот на приватизација апсолутно нема никакво влијание. Ви бевте шеф на Комисијата Собраневска за контрола на ДБК на Македонија од 2006-та нека до 2008 година. Дали имаше одредени информации, дали дојдовте до одредени сознание дека после доаѓање на власт, нова политичка гарнитура, се прекинати операциите на следење на српските агенти во Македонија? Па, ако го видите,
и крвовиот распад на Југословенската федерација беше проектиран токму тие служби. Значи пред се мислам дека е бизнисот. Главни се бизнисите, релациите и тие служби во тој сегмент изворено се работуваат. Од поранешните шефови на наши служби кои што се ги тераа бизнисите, нели, со оружје, деривати слични и се останалото и ден денеска ги имаат контактите. Знаете, квалитетна разузнавач и по заминувањето на во пензија и се ја држи одредена структура. Лично сметам дека тие линкови постои или ќе постојат. Павле Трајанов беше министер за внатрешни работи 99-та година, кога во текот на тие НАТО бомбардирање на СР Југославија беше нападната американската амбасада во Скопје. Вие изјавивте дека 99-та година, тош бевте министер за внатрешни работи, бевте веројатно единствен министер во чие време е нападната американска амбасада после тоа што се случи во Техеран 79-та година. Значи американската амбасада не беше нападната ни во Белград за време на бомбардирањето, меѓутоа во Скопје беше нападната. Се криеше сирот амбасадор во подрумот доле под масата. Заедно со мене. Вие тогаш рековте дека српските структури го имат направено. Или ја покренаа таа маса за да се нападне македонската амбасада. После тоа бевте сменат, ако не се лажам, крајот на годината, значи неколку месеци после тој инцидент, бевте сменат од Лјупче Георгиевски. Значи, нападот на амбасадата или обидот да биде запалена, бидејќи не беше запалена амбасадата, него една пријавница каде што противниците што влегуваа, само тоа. Малце палеше, тоа беше маса и маса на луѓе. Значи беше организирана, повикот беше организиран од српски структури. На почетокот на октомври 95-та година Слободан Милошич во Белград на Киро Глигоров му нуди формирање на царинска унија помеѓу Србија и Македонија еден ден после тоа, откако Глигоров ја одбива таа покана или понуда на Милошевиќ, беше извршата таа врз Киро Глигоров. Господине Петковски, излегува мината нела одредени информации дека Милошич има некаде 2200 агенти на просторот на Балканот, 150 во Македонија. Верни ли ви се тие анализи? Па види, тоа е тешко да се каже, човек. Прво мислам дека и оние што професионално се бават со таа работа, службата за безбедност, државна безбедност, агенција за разузнавање, никој не може да каже колку биле, кој ги избрил дека биле 200. Веројатно дека имало многу. И не е никаква тајна дека Милошевиќ во определени кругови во Македонија уживаше големи симпатии. Значи сите тие шверцови ембарга беа правени на тие некои релации и така натаму и така натаму. Значи тие врски си постоја, дали бизнес, дали политички, службите си беа вградени во целиот тој процес. Едно е сигурно дека Милошевиќ во определен круг во Македонија на граѓани уживаше огромна поддршка, дури некои се идентификува со него како вожд и дека таков треба пример на Македонија, дека човек треба со таква решителност, упорност и така натаму, со таков популизам да биде и во Македонија начело на државата. Значи, како што ве слушам вас, удба и понатаму треба да биде наша судба. За жал, ја често тоа го коментирам, удба е наша судба. Македонија, не само Македонија, ќе треба да помине низ еден процес, болен процес на трансформација на службите. Знаете, службата е нужно зло. Меѓутоа, само државите што ја ставиле службата во функција на државата се успешни. Погледнете сегде, сите држави кои што ги имаат службите ставено во таа функција се просперитетни и развојни. Во делот зборам на економија и слично. Одредени граѓански права секогаш ќе бидат, условно речено, злоупотребени и слично. Кај нас службата, за жал, се става во функција на поединци и на политички партии и тука доаѓа до аномалија. И затоа ги имаме ова што ни се случува. Миролјуб Шукаров, денес професор на Штуловиот универзитет во Тетово, тама некаде пред 17 години, беше првиот директор на Македонската агенција за приватизација. Професоре, бевте прв директор на агенцијата за приватизација или како тоа се нарекуваше, агенција за трансформација на општествениот капитал? Да. Во разговорот со господин Шукаров треба да одговориме на три тези. Дали СДСМ ги има создадено македонските олигарси, како второ кој е таткото на македонската приватизација и како трето зашто беше одбран овој модел на приватизација, а не таа така наречена ваучерска приватизација? Ова прашање на приватизацијата, ја мислам дека стана веќе банална. Би требало да требаше да се заборави. Тоа е како камче во чевла. Значи толку време, 20 години се зборува едно со друго, е веќе тема која што не само станува досадна, него прави проблеми воопшто на функционирањето на економијата.
Интересно дека најголем дел, преку 95% од големите македонски компании или тие така наречени олигархиски компании, беа приватизирани тамо некаде 89-90 година, уште во времето на црниот комунизам на просторот на СФР Југославија и на Македонија. Приватизацијата на тие компании беше направена според законот на Анте Марковиќ, во таа влада на Анте Марковиќ, човекот кој беше задолжен за целата законска регулатива и легислатива е господинот Владо Камбовски, денес прв човек на Македонската академија на науките и на уметностите. Првата фаза е тој закон на Анте Марковиќ 88-89 година, така кој ако не се лажам го прави сегашниот председател на МАНУ, тогаш е министр за правда Владо Камбовски. Не знам кој го правеше, тоа беше еден министер за приватизација од Црна Гора во тоа време во сојузната влада. Го направи тој закон и тој ние почнавме да го применуваме, значи почна се применува во Македонија и кога се направи нашиот закон, ние веќе имавме закон на кој што моравме да ги темелиме продолжувањето, да го темелиме продолжувањето на процесот на приватизација. Била просто дека во Македонија најмногу реализиран тој закон на Анте Марковиќ. Овие што ги велиме олигархиски компании, не знам, Мак Петрол, не знам, Першпет, не знам, Алколуит, и така натаму, и така натаму, значи се да не ги редиме Европа, кој све не се во тој список, тие беа преку 50% приватизирани според тој закон на Анте Марковиќ. На тој Силекс на Дзинго беше 99% приватизиран. Точно според тој закон на Анте Марковиќ. Точно така. Најголемиот дел на процесот на приватизацијата беше завршен пред да започне македонскиот закон да се применува. Воопшто, пред да се донесе. Чуште дека трае оној црн комунизам, поло од македонската олигархија си имаше приватизирано предпријатијата. Точно така. Така, е останаа, значи да се приватизираат многу малите предпријатија, малите. Кој е Ченто Велјановски, авторот и таткото на македонската приватизација и кој го носи Ченто Велјановски од Лондон во Македонија? Јас не знам како дојде до ангажирање на Ченто. Тоа е еден симпатичен професионалец од Англија. Во тоа време беше и собственик на една фирма која што се викаше Lex Econ во Лондон. Важно кога дојде, тој работеше во Републички фонд за развој, каде што јас бев директор. И тој навистина направи еден измодреден концепт, кој што е заснован на западни стандарди. Значи, да не заборавиме, заснован на западни стандарди. Значи, Ченто Велјановски е автор на концептот за приватизација или трансформација на општествениот капитал? Дефинитивно, концептот економски е направен, е заснован на Ченто. Меѓутоа, подоцна, тој треба да се преведе, тој економскиот концепт треба да се преведе во правен речник. Тука беа ангажирани професионалци правни, кои што, нели, знаеа да пишуваат членови ставови на закон. Била дека некаде 20-тина верзии на законот се направени во времето на Ченто Велјановски и дека е на крај дојдена до ова финална верзија која е 93-та усвоена некаде пролетта 93-та година, меѓутоа целиот процес отпочнува некаде 91-та година, тогаш Јане Милјовски е избран за министер без ресор, подоцна министер за приватизација во првата влада експертска на Никола Клјусев. Така е, и не само тоа, него многу често се организира експертски состаноци на кои што сите министри, па и оние кои што не беа министри, но беа многу блиску до економската проблематика во владата, беа ангажирани да го кажат своето мислење за законот, за концептот и оттука произлегува и одредени промени. Затоа се тие верзии, повеќе верзии, тие се повеќе шминка кое што не го ремети основниот концепт на законот, со се повеќе одредени одредено фино подешавање за некои работи кои што ете Ченто не можеше да ги знае, како на пример спецификата на општествениот капитал или спецификата на средствата за општествен стандард, нели? Има два интересни факта почитувани гледачи. Синот на Методи Андонов Ченто или човекот кој се смета како еден од идеолозите на Втората светска војна на територијата на Република Македонија, беше министер без ресор во владата на Никола Клјусев некаде 91-92 година. И како второ експертот со име Ченто Велјановски е ангажиран од Лондон и донесен во мандатот на владата на Никола Клјусев да го направи моделот за македонската приватизација. И тогаш и денес ми е тешко да поверувам, почитувани гледачи, дека некој кој се вика Ченто Велјановски идеолошки припаѓа на македонската левица, која во последните 20 години се обвинува дека е таткото и мајката на македонската приватизација. Денес веројатно треба да се соочиме со фактот дека таткото на македонската приватизација е човек кој се нарекува Ченто Велјановски и кој го има направено моделот на македонската приватизација.
Еве што пишува во биографијата на Чентов Велјановски. Од 91 до 94 година бил економски советник на владата на Република Македонија. Пазете, 91 година, значи тогаш е постигнат договорот за аранжман на Чентов Велјановски како советник на македонската влада. Кој беше на власт таа 91 година? Експертската влада на Никола Клюсев. Кој го носи Чентов Велјановски во Македонија и кога доаѓа Чентов Велјановски во Македонија, авторот нови концепт за приватизација? Не знам кој го донесе, во секој случај од кругови од владата. Тоа е некој контакт со кругови од владата, од таму произлезе. Тоа е 91-ва некаде година, тоа ше се уште владата на Никола, на Никола Клюсев. Тој работеше, велам, во просториите на Републички фонд за развој, каде што јас бев директор, работеше, му одстапивме една просторија и имавме контакти, само ета кафе и да размениме некакви, така, малку. Да му само бидеме логистика, но ние не бевме оние кои што учествувавме во креирањето на концептот. Најголем дел од тие големи македонски олигархиски компании били приватизирани 88-89 година според законот на Анте Маркович. Например, компанијата Силекс на Љубиса Фивенов Дзинго била приватизирана 99% 89-90 година, значи уште во времето на црниот комунизам. Две големи македонски компании кои се приватизирани преко 50% според законот на Анте Маркович, подосна во најголем дел, значи таа докапитализација или таа доприватизација прават со помош на експертски структури на правниот факултет. Тука има една генеза, има една линија. Ако Анте Маркович или во владата на Анте Маркович бил Владо Камбовски главниот правен експерт преку чиј филтер морале да помина сите тие закони, подоста Владо Камбовски станува како заедно со Ставо Климовски, заедно со тој правен факултет, дел од луѓето кои ги прават моделите за доприватизација на капиталот. И владека тоа била таа една сива еминенција, таа една плава крв на македонската приватизација. Правниот, точно е дека експертите од правниот факултет беа вклучени, меѓутоа не заборавајте дека тие беа вклучувани не само за приватизацијата, туку за кој и да е значаен правен проект или законски проект во до ден денес. До ден денес, да не заборавиме дека тоа е така и веројатно дека и понатаму ќе бидат користени како експерти. Единствен политичар или единствена политичка партија кој не го прифаќа и кој не гласа за моделот за приватизација таков како што беше усвоен 93 година и таков како што беше подготвен од Чентов Велјановски, Петар Гошев и неговата партија. Единствено Петар Гошев имаше друг концепт за приватизација во Македонија, па дури 94 година излезе со она позната кампања со чисти раце кога нудеше ваучерска приватизација. Двете големи партии, значи може денес да говорат што сакат, меѓутоа двете големи партии тогаш гласа за законот за приватизација таков како што беше изработен од Чентов Велјановски или како што беше отпочнат процесот во време на владата на Никола Клюсев. Ваучерскиот модел на приватизација е нешто сосема друго. Сосема друг принцип, сосема друг начин и многу скап административен, многу скап. Но да се употребеше тој начин, немаше ништо лошо да се направи. Во секој случај, требаше да се избере или овој тип на комерцијална приватизација, или ваучерската. Ваучерската прифатија некои земји и таму имаше многу големи злоупотреби. Значи, не можете да кажете дека ваучерскиот систем, онај кој што го предлагаше партијата тогаш на Петар Гошев, беше имун од злоупотреби. Овде е интересно кај таа ваучерска приватизација на теза која горе доле меѓу редови и Клюсев ми ја кажуваше и Киро Глигоров. Значи, некаде пред крајот на неговиот живот, дека главната скепса околу таа ваучерска приватизација била дека бе имало основа. Прво, дека најголемите компании веќе биле приватизирани според законот на Анте Маркович, значи, овие големи олигарси си ги има приватизирано. И втората причина била дека се плашеле, условно речено во тој период, дека некаде една третина од капиталот на државата би завршил во раце на албанците. Бидејќи во тој момент би била една прераспределба по една национална основа, дека голем дел од македонските тогаш политичари се плашеле од таа една можна разврска, посебно што албанците секогаш имало повеќе кеш од колку што имало кој останатој дел на македонските граѓани, дека кај не ви може да завршат па дури повеќе од една третина, дека затоа и не се отишла на таа ваучерска приватизација. Значи тоа биле, значи меѓу редови тој и Клюсев и Лигоров ми окажува во некои неформални разговори. Значи ова прашање или повеќе коментар го чувствувам, мислам сум го неколку пати сум го слушнал. Инаку во тоа време кога се правеше или се заговараше концептот на приватизацијата, не имав прилика од никого вака јасно да го слушнам. Инаку имате право. Еден многу мал дел од албанците или од малцинствата беа вработени во општествениот сектор. И малци учествуваа во процесот. Нормално да, малку добија. Ако дојдеш, да, малку учествува, но ако дојдеш до поделба на ваучери, тогаш се разбира дека колку проценти од
населението, кое што е полнолетно, ќе си добиеше дел од ваучерите. Може би тоа ќе беше поправична, поправедна распределба на богатството. Тоа е друг концепт. Денес постојано се повтора таа бројка од 3 милиарди марки, 3 милиарди германски марки, колку што бил проценет македонскиот капитал кој треба да биде приватизиран по тој процес на трансформација на општествениот капитал. Дали е тоа баш коректна бројка и дали стана збор за на таква висока сума на пари? Велат и ден денес приватизацијата е грабеж, на тој начин се некаде 3 милиарди марки отуѓени општествен капитал. Се согласувате ли со тоа? Па ние во тоа време имавме некои проценки на 3 милиарди марки, точно меѓутоа на целиот општествен капитал во кој што влегуваа и овие и монополите, значи електростопанство, железница и така натаму. Така да кога ќе ги иземете, нив многу помалку останува. Овие приватизации на Телекомот, на ЕСМ, па и приватизацијата на ОКТА, кои денес се актуелни, тие не беа предвидени со овој закон за трансформација на општествениот капитал, бидејќи таму не беше предвидено приватизирање на државниот капитал. Тие се, значи, приватизирани овие приватизации кои се после тој закон. Воопшто, монополите беа исклучени. Монополите беа исклучени и сите предпријатија кои што беа монополи, беа исклучени. Телеком, на електростопанство. Телеком, електростопанство. Сите тие беа исклучени, дури и оние кои што работеа со водни ресурси и со земјиште. Значи тие се направени во оние приватизации во 4 очи што се вели после. Не, подоцна за земјиште бе... се донесе посебен закон. Примерно, ОКТ, а потоа се донесе и закон. Како државен капитал е приватизирана. Тоа веќе иновација на закон. Телекомот исто така во преговори на владата преку тендери меѓународни и така на. Меѓутоа не влагат во овој закон или да разграничат. Не, такви немаше никаква можност да пројде некој таков вид на договарање во 4 очи од аспект на она како беше скроен законот во тоа време. Како ги трпите тие критики дека била грабеж приватизацијата? Па, еве, додека постои проблемот приватизација, тој ќе се користи во политички цели. Јас сум свесен дека тој е како на крушчето и, знаете, за адвокатот, кога синот адвокат го решил проблемот на крушчето, татко му вика, од тебе адвокат не бидува, бидеќи, а од тоа крушче 20 години види изране сите. Така да ова, што се однесува до приватизацијата постојано ќе биде отварана тема за да се добиват избори. Мислам, тоа е деликатна, криминална приватизација, за да може таа се лепи и да некој може да повлие, да привлече некој глас едноставно за избори. Тука некаде е крајот на нашата вечерашна емисија. Се враќаме за 2 минути да одјавиме емисијата «Почитани гледачи». Страста за совршенство не донесе онаму каде што се наоѓаме денес. Способноста да се остане на врвот е во нашата умешност на изнаоѓање на неквалитетниот пристап, кој би ги задоволил и непрефинетите вкусови и непробирливите барања. 75 години напредок и иновација, 75 години искуство и традиција, 75 години непрекинат диалог со животот, 75 години посветеност на нашите заложби за градење на подобра иднина за сите. Здравјето пред се. Алкалоид, Скопје. Години трговијата е нашиот занает. Блокмакс ефикасен при различни типови болка. Од алкалоид. За секои три рати, една Тойота гратис. Вози Јарис, Аурис, Авенсис или RAV4 веднаш, а плати на 3 годишни рати, без гаранции, жиранти и камати. Ова беше мисијата во центар, јас сум Васко Ефтов, почитувани гледачи. Ние се гледаме идниот петок во истото време, некаде околу 22 часот. Пријатно вечер, Македонио, каде и да си.